Честото менување на антикризните мерки само создава забуна и не дава ефекти во борбата со инфлацијата. Воведувањето па укинувањето на мерките во кратки рокови ја зголемува нерамнотежата на пазарот. Откако министерот за економија Крешник Бектеши најави проширување на производите за кои ќе важи ограничената маржа, а не исклучи ниту ново замрзнување на цените, експертите со брза реакција велат ако се оди на варијантата замрзнување на цени, таа мерка да биде краткорочна, бидејќи на долг рок може да предизвика бројни сериозни проблеми. Краткорочна мерка која, доколку трае подолго, предизвикува сериозни проблеми на пазарот, како што се недостатоци на производите чија цена се ограничува. Од тука многу подобро е да се интервенира со слични производи, со увоз на стоки или пак евентуално со покривање на разликата од пазарната цена од страна на владата. Ако владата сака брзи ефекти за намалување на инфлацијата, мора да се откаже од дел од приходите во буџетот, односно од наплатата на некои давачки како ДДВ, акцизи, такси и слично. Професорот Зоран Ивановски вели дека е свесен дека фискалниот простор се повеќе се стеснува, па ако се воведат вакви мерки, мора добро да се осмислат за да не се доведе во опасност одржливоста на јавниот долг. Не може фискалната политика позначено да се користи во делот на намалување и исправување со инфлацијата. Од тука ќе остане предоминантно тоа да биде обврска на Централната банка. Поголеми ефекти во борбата со инфлацијата треба да се очекуваат од мерките на Народната банка, која веќе 3 пати ја зголеми основната камата, вели Ивановски. Ке се намалат парите во оптек, ке се ограничи потрошувачката и цените ке почнат да паѓаат, но според него тоа нема брзо да се случи. Инаку од земјите од регионот, Хрватска и Грција се државите кои вчера решија да им го убложат ценовниот шок на граѓаните. Хрватска повторно ги замрзна цените на нафтените деривати, а Грција ги зголемува субвенциите за сопствениците на возила, додека земјоделците од август може да побараат поврат на акцизата.